Kam to toda, da? Бидејќи мојот начин на размислување, бидејќи кривичното право подеднакво се применува во сите ситуации, не гледам разлика помеѓу ситуацијата со генералниот секретар во владата и тендерот за јавна набавка и овој случај за кој што сега зборуваме, тој план за градење спроти Holiday Inn, како е направен без да се почитува генералниот урбанистички план, како не се испочитувани сите процедури, како се носени одлуките. Ние го анализираме и од аспект на закон и померка, како се носени законите и дали со законот требало да се овозможи ова што сега се случува. Одлуката со Уставниот суд, која што може би ќе покаже некакво тргување со влијание, односно направена е таква меѓуодлука, која што не се однесува на суштинската работа, но само ја поматува целата ситуација. И по мене тоа исто тако еден кривично правен настан, кој што треба да се разгледа од сите овие аспекти. И од аспект на законитост, од аспект на тоа кога тргнало и како се одвивале сите процеси, создавањето на таа група, која што нели да не ја нарекуваме веднаш криминална или не знам каква, но група која што има силно влијание во тој сектор и како се користи тоа влијание за да може да се дојде до ова денеска, која што слушаме дека може да започне некој да гради на сила и покрај сите спротиставувања и од граѓаните и од антикорупцијската комисија и некакво спротиставување од градоначалникот, кој што на вистина не можеме да го дефинираме, дали е реално или е нешто онака како дека треба така да изгледа. Јас само уште две работи сакам да кажам овдека. Значи, кога се прави детален урбанистички план, тој треба да биде пред се насочен кон јавниот интерес. Дури, нели, и советниците се гласот на народот, кој што треба да го спроведат јавниот интерес. Мислам дека тука исто имаме проблем, бидејќи не е убаво кажано, не е убаво дефинирано и не е сватена поентата што треба да биде јавниот интерес, дотолку повеќе што неодамна во едно интервју со архитектот кој што го цртал проектот, слушнавме од него дека како тој со собствениците на парцелите одел во општината да види таму како ќе се нацрта и што ќе се нацрта, кај комисијата одговорна за деталните урбанистички планови, што е строго забрането, би требало да биде забрането, а предходно ние по расправање за предметот за продажбата на Holiday Inn укажавме на општина центар од потенцијалниот ризик од влијание на собствениците врз планерите да цртаат нешто по нивна мерка кое што ќе го наруши јавниот интерес. Значи, еве го ризикот што сме го детектирале, сега доаѓа на виделина. Така што мислам дека и пак и уште едно, да, обвинителот да се вклучи и овде со сеопфатна анализа на целиот овој настан кој што многу да, личи на кривично-правен настанот и се исполнети елементи на повеќе кривични дел.